Од петокот дел од болниците низ државата добија поддршка од армијата во справување со корона пандемијата, но таков не е случајот и со клиничката болница во Штип. Во посета на овој град денеска беше министерката за одбрана Радмила Шекеринска, која со обраќање до јавноста изјави дека по потреба и барање за помош од армијата може да се обрати секоја клиника, а тие во рок од 24 часа да се постават на бараното место. Секој пат чекаме, не само ние, туку кризниот штаб, барање од Министерството за здравство и понатаму МВР заедно со армијата прават оперативен план за поставување. Кај еден дел од болниците тоа започна во петок, а кај еден дел планот беше, согласно гужвите и согласно притисокот, тоа да стартува во тек на следната недела. Ние ги имаме капацитетите, ги имаме луѓето, го имаме искуството и сме подготвени во секој момент, за помалку од 24 часа, да се поставиме на бараните локации. Во понеделник веќе одреден број на доктори и медицински сестри кои што работеле исклучиво во полза на војската, сега целосно ќе бидат отстапени на капацитетите на јавното здравство и ќе бидат распоредени во различните клиники. Веќе се обезбедени санитетски возила кои што се на располагање на Министерството за здравство и медицинските установи, а во петокот голема количина на брзи тестови кои што беа на нас донирани од страна на Министерството за одбрана од Кралството Норвешка ги доделивме на јавното здравство, изјави денеска Шекеринска.